Ја користам ова прилика да го честитам 23. октомври, денот на македонската револционерна борба. Практично денеска се поклонуваме овде пред ликот на Даме Груев, еден од шестемина млади тогаш револционери во 1893 година, кои што во Солун на денешен ден се собрале и се организирале и се договориле дека сите активности кои што се однесуваат на ослободување на Македонија, за самостојна Македонија, ќе ги прават организирано. Така што денеска е државен празник, празникот го честитам на сите наши сограѓани, со надеж дека нивниот лик, нивните дела што ги направиле овие историски личности, се добар пример да се огледаме на нив и денеска, во денешно време, сите ние, оваа денешна генерација кои што живееме во Република Македонија, па и надвор од Република Македонија. Ми представува особено задоволство во име на Обштинскиот комитет на ВМРО ДПМН Битола, на граѓаните на Битола и Република Македонија, да им го честитам големиот празник, 23. октомври, денот на македонската револуционерна борба. Ова е денот кога се формираше македонската револуционерна организација пред 122 години во Солун, денот кога револуционерните дејци ја продолжија конечната битка за слободна и независна држава Македонија, ден кој што говори за нивната пожртвуваност и истрајност. Како сите останати европски народи што знаат да си ги почитуваат своите култури, својата традиција, својот јазик, така треба и македонскиот народ тоа да го почитува и да го носи во своето срце, да може да ја развива својата држава. За жал, денес јас како пратеник, денес се поклонувам на тие, пред тие дејци, пред тие револуционери, не ги гледам моите колеги од парламентот, не ги гледам од опозицијата, жалосно, затоа што денес треба да бидеме свесни на и поклонение да направиме, затоа што е овај македонски празник, македонски државен празник.